Работнички само една година престојуваше меѓу второлигашите и според очекувањата пак е во првата лига. Ќе се задржили таму малку подолго. Прашање за шефот на стручниот штаб на Работнички Лазар Лечич. Па мислам дека ми е за овие 6 месеца брзо испаднавме и брзо влегнавме во лига, тоа експресно го учинивме. Работнички направи еден амбициозен план и програм за 4 години. Во првите 2 години имаме проблем за борба за обстанок, да се створи еден резултат и еден квалитетен тим. У идните 2-3 години Работнички ќе работи на подугачки стази. Што е се потребно за да ја реализирате таа програма? Па мислам, најважен момент е да се створи домот на Работнички. Мислам дека оваа сала, кај што се наваѓаме сега, не одговара на реномето на кошарката во светот и на реномето на Работнички, кај што игра во првата сојузна лига. И оние играчи кои треба да дојдат. Мислам дека е претесна и не е више комфорна и нема услови за адекватна работа на врхунски спорт. Втора работа е дека треба да створиме еден наш систем, треба да створиме еден корен на Работнички, а тоа е еден долгорочен план и програм кој ќе го создавеме за идните 4 години до 1984 година. Има ли Работнички тим за првото наредно првенство во првата лига? Па тоа е деликатно прашање. Ја мислам дека Работнички овако како е проблем за да остане во квалитетната кошака. Мислам се прават напори да се санира таа играчка ситуација, мислам да се створи еден тим, но можам да кажам дека Работнички во втората лига во изминатите 6 месеца направи многу, извади 7 млади играчи кои се доста дарешни, а дали ќе дадат резултат, тоа треба многу работа и да ги видиме на дело. Тренер на првиот тим на Работнички Александар Князев. Ќе може ли Работнички да се носи со другите екипи во првата лига? По квалитетот кој што моментално располагаме во нашиот клуб, Работнички се наоѓа негде кај измеѓу првата и втората лига. Меѓутоа, воколку не создадеме по една алтернатива уште за секое место во екипата, секако ќе биде тешко да може да обстане во елитното друштво. Капитенот на Работнички Јанко Луковски со својата екипа мина низ многу прволигашки битки. Ќе минете ли успешно и оваа сезона? Па се надеваме доколку Работнички се појажа со 2-3 поквалитетни играчи, мислиме дека ќе успееме да се одржиме во првата лига. Какво искуство ви донесе настапот во втората лига? Па најповеќе добива младите кошаркари кои во едно вакво такмичење се прекалија и мислам дека ќе оправдаат во првата лига. Благодарам. За Стеван Гешовски и Делчо Станинов, последниве сезони значаја и сезони на полна афирмација. Сега во Прволигашкото друштво ќе биде потешко, имате поквалитетни противници. Како ги очекувате тие надпревари? Па, како да ви кажам, во прва лига секако е потешко него во втора, но ние се договоривме на една по-далекосечна работа и по-озбилна, така да во првата лига секако ќе пружиме поише него што пружавме во втората лига и се надевам со подобри резултати ќе бидат. Ја мислам од голема важност е да се исполнат плановите што се зацртани со планот на Работнички за понатамошната работа, дека многу е важно за една екипа, млада екипа да има голем број на утакмици. Планираните утакмици, ја мислам што се зиграње во овој припремен период се многу важни за понатамошниот успех на екипата. Какви се вашите лични амбиции во наредниве првенства? Па моите лични амбиции се да пружам секако добри игри и да Работнички остане да се задржи во првата лига, што е наша најголема цел. Да вратиме публиката, да створиме квалитетна екипа, да се дичи градот за Работнички. Благодарам. Благоја Георгиевски 129 пати настапувал во Југословенската репрезентација, творец на многу победи на Работнички. Што вие мислите за наредната прволигашка сезона на Работнички? Ја мислам дека екипата во оваа втора лига заслужено го освои првото место и се квалификува во првата лига.
Меѓутоа овој состав мислам дека не е способен да го задржи местото во првата лига, што значи дека се потребни известни засилувања на екипата. За такви засилувања се збори, колку ќе се остварат, зависи од ангажираност на нашата управа. Вашите лични амбиции во репрезентацијата? Па ја мислам дека тие амбиции се веќе прошлост, бидејќи став е во нашата кошаркашка репрезентација да секој шта се надополнува преку млади кадри, така да моите амбиции за репрезентацијата се скоро сведени на нула. Значи, сите ваши сили ќе ги усмерите кон што поуспешен настап на работнички? Сигурно и мислам пред се обстанок во првата лига, што ќе биде главна задача на нашата екипа во наредното првенство. Благодарам.